Добар ден на сите. Добро дојдовте на отворени денови за граѓански иницијативи, шести по ред, од кои ова е втора на тема животна средина. Јас сум Бесата Теши, портпарол на Министерството за животна средина и просторно планирање, воедно и ваш модератор на денешниот состанок, да кажам. Сеа прво дозволете на кратко да ве упознам со агендата. Значи прво ќе имаме воведни зборови од заменикот министер за животна средина, господинот Јани Макрадули, градоначалник на град Скопје, господинот Петре Шилегов и представник од Екосвест здружението, госпоѓа или господица. Господица Ана Чолович Лешовска. Па, господине заменик, повелете. Добар ден и од мене. Ме радува што еве денеска во функција на подготовките на активностите и буџетот за 2020 година разговараме на време, разговараме пред да се утврди буџетот и разговараме за прифаќање на проекти кои што би биле дел од активностите на програмата за намалување на аерозагадувањето, а кои што може би ние не сме ги предвиделе. Борбата со... Ке се обидам да бидам доволно краток во воведот, да ги нагласам според мене најбитните работи. Значи, ова е една борба која што зависи од повеќе чинители и ме радува што денеска и со граѓанскиот сектор и со градот Скопје како главни чинители во оваа борба за намалување на загадувањето го споделуваме тоа со вас. Се разбира без да ги подценам сите други институции кои што учествуваат во овој процес, апелирам да и бизнис заедницата се вклучи онака како што е секаде во светот. Не постои држава кој што своите активности не ги дели во неколку компоненти кои што се исти секаде, а тоа е легислатива или стратегии, вложување во инфраструктура, каде што се замените на печките, енергетската ефикасност, урбаното зеленило, третирањето и менеджирањето на отпадот, транспорт, мониторинг, инспекција, технологија, иновативност и јавни кампањи. И ова, по оваа структура, која што велам постои во сите земји кои што се справуваат, за жал, податоците во светот денеска кажуваат дека последиците од аерозагадувањето се четврта болест, причина во светот за смртност и дека 92% од граѓаните во светот не дишат воздух согласно стандардите на Светската здравствена организација. Она што минатата година беше препознаено и од Европската комисија во прогрес извештајот за напредокот на Република Северна Македонија, беше тоа дека за прв пат постои план за справување со аерозагадувањето. И дека за тоа беа издвоени средства во вредност од 2 милиони евра, кои што беа распределени по неколку сектори. Она што е резултат на мапирањето, на пријавувањето на обштините, кои што сами ги бираја објектите, во 19 обштини за 64 милиони денари ќе се заменат нееколошките системи за грејање во соодветени градинки и основни училишта. Во 16 обштини ќе се инвестира во енергетската ефикасност, повторно зборувам во јавни институции. Предност имаат градинките и основните училишта. Само во скопските обштини, кои што припаѓаат и градот Скопје, ќе имат 11,5 милиони евра за зеленило, при што нема да има само идејата е во основните училишта и во градинките да има и плодородни дрва, за да можат да се вршат едукации. Општина Карпош и одбра градинката Пролет, во која што ќе се заменат изворот на затоплување со геотермални пумпи. Општина Центар си избра своја општина и на тој начин така е секаде. Покрај тоа, за прв пат во пилот проект во Полог, заедно со помош на, како предлог, одминатиот состанок на средбите со граѓанските организации, на предлог на граѓанската организација Еко Герила, се издвоја 2,5 милиони денари за инсталирање на филтри во мали компании кои што се во Полошкиот регион и кои што загадуваат. Значи, 40 фирми кои што лани загадувале, годинава нема да загадуваат.
60 на градинки, основни училишта, што лани загадувале, годинава нема да загадуваат. И со тоа очекуваме да болницата во Струмица да биде поинако. Се разбира, не е ова само единствениот буџет или единствените активности. Например, процесот на гасификација во 2019 година со 100% на практично искористеност на капиталните инвестиции ќе биде 1,5 милиарди денари. За следната година се преговара меѓу 1,1 и 1,4 милиарди денари плюс 50 милиони евра за интерконекција кон соседна Грција. Министерството за економија си има своја програма од 80 милиони денари за обновливи извори, за енергетска ефикасност, за замена на печки и така натаму. До сега, во првите две средби што ги имав јас, предлог дадоа неколку институции, дадоа и граѓанските организации Екосвест, О2 иницијативата, на интерресорската работна група беа дадени предлози и денеска сме тука. Како некој вовет, например, Управата за хидрометалурски работи побарува нов тип на сензори за контрола на квалитетот на водата и делот да се вклучи во климатскиот информативен систем кој што веќе се работи. Секретаријатот за европски прашања сака енергетски ефикасна да биде низината зграда, што е во планот на активности што преку Генералниот секретаријат ги спроведуваме. И тоа е проект прифатен, што ќе биде предложен во рамки на буџетот. Институтот за јавно здравје сака да ги мериме или појавно да бидат достапни податоците во статистичкиот систем. За таа цел веќе имавме средба со Државниот завод за статистика, поинаку тоа да го правиме и се разбира да го напредиме мониторингот во системот, потоа кога ќе го поврзам со уште еден предлог. Кога дојдовме на позиција да разговараме за ова, јас сметав дека нема да биде пристојно да влеземе во стратегија која што е потребна, и знам дека таква треба, туку познавајќи ги и користејќи ги стратегиите што претходно се направени, тргнавме во справување со изворите. Инаку, како човек кој што е работил првата стратегија, национална стратегија за информатичко општество во Македонија, зашто била прогласена за најдобра во Југоисточна Европа, знам тоа како се прави, затоа предлогот на Екосвест со две раце го прифаќаме и има и поддршка и од градот Скопје, да навистина ги поставиме параметрите и од тоа да не зависи кој ќе биде на власт, кој ќе биде чинител. Туку тоа е од општ интерес и навистина ова е процес во кој што ќе влеземе и веќе со неколку меѓународни организации имаме потврдата дека се спремни да го финансира тоа. Се разбира, кампањите, јавните кампањи се дел од сето тоа. Она што го правевме во училиштата, каде што го прават и колективните постапувачи и даваат награди на оние што најдобро собираат или рециклираат, тоа ќе го направиме следната година со компаниите и се надевам дека на тоа ќе најдеме на разбирање. Заеднички го прифаќаме и с предлогот на Екосвест за програма за намалување на енергетската сиромаштија, која што е дел од Законот за енергетика, каде што се дефинирани ранливите потрошувачи, а во делот на инверторите тие ќе имаат и приоритет на приоритетни активности. На предлог на О2 иницијативата и лани се прифати во тој двогодишен план, како што и самите велат, за дислокација на диво населените населби. Ние сме разговарале, може би, повеќе од десетина пати и градот Скопје, со понуди за работа, со влезени се во системот да бидат дел од системот на постапувачи. За жал, тука каскаме. Се надевам дека ќе успееме да го имплементираме, да имплементираме нивната заложба. Се развира прифатен е предлогот на О2 иницијативата за замена на начинот на грејање на преостанатите здравствени установи и некој министерството ќе си покрие едни. Пред некој ден донатори од Шведска беа во Битола, беа и кај мене за да инвестираат во хибриден систем за затоплување во болницата во Битола, така да во еден заеднички процес таму кај што е најранливи, кај што се пациентите и да можеме да интервенираме. Она што како законско решение го има во Законот за возила за поставување на ДПФ филтри во рамки на возилата да може со 250 евра да се, може да се заменат, тоа го предлагаат тие да биде во транспорт јавниот, тука треба заеднички тоа со градот да се произнесеме. Значи, како е секаде справување со изворите, проектите се однесуваат во тој правец. И затоа велам, има јавни институции, се разбери и активности кои што се кон граѓаните. Тука доаѓа и предлогот за инвертор клими во домакинствата како пилот проект во Скопје, Тетово, Битоло и Кичево со
лоцирање и мапирање на индивидуалните куќи кои што, за жал, ефектот што го имаат тие во едно место се пренесува и на друго. Она што се случува со палењето на стерништата во западниот дел на градот, гледате, се пренесува. Има научни докази, јас сум ги гледал тие снимки, пожар, не барам и кија либи, да не видам погрешно сватен, има сателитски снимки каде што пожарите од Калифорнија доаѓаат во Европа или палењето на стерништата во Монголија како доаѓаат до Јапан. И тоа е нешто за кое што градот Скопје издвојува, тоа мислам дека градоначалникот ќе зборува повеќе. Замената на инверторите, сакам да го потенцирам тука, е брз начин за решавање на проблемот, ефикасен од аспект на инвестициски циклус, обновлив извор. Во Европската комисија, во Европската унија веќе високоефикасните инвертори се третираат како обновлив извор, го чува здравето на граѓаните, ги штити шумите, семејството кај што живее и е поевтино за користење. Денеска податоците кажуваат да загреете 60 метри квадратни просторија со инвертор клими ќе ви требаат 11.000 годишни трошоци и 700, дрвата се 58% поскапи, палетите 122% поскапи, нафтата за домакинството 267 и панел радиаторите 205 и се разбира како додадена вредност сето тоа има и ладење во летниот период. Мене ме радува што јавните институции сега не сакат да бидат само дел од овој план, туку и самите предвидуваат активности. Така да Министерството за внатрешни работи од собствени средства ги менува начините на затоплување во полициските станици Струмица и Кочени, а верувам дека ќе се случи и во Куманово, и Министерството за одбрана влегува во еден амбициозен проект за идната година да промени начин на затоплување во една голема касарна. Во Тетово проектот е веќе готов, не успеав не годинава средствата да ги лоцираме, ќе биде финансирана замената на кровот со зелен кров и со сончеви колектори во гимназијата Мошапијаде. Очекувам заедно со граноначалниците и локалната самоуправа на Велес, Куманово и Гостивар, тие да го изберат проектот или објектот во кој што ќе сакаме да интервенираме. Реков, не се овие активности само што ги прави едно министерство, цела влада, неверојатен беше интересот за инвестирање во 25 мегаватните и 15 мегаватните повици што се направија на државно земјиште во Свети Никол или во Кичево. За 25 мегаватните фотоволтаични фарми во Свети Никол има пријавено 80 компании, од кои што повеќето се меѓународни реномирани компании. Она што мислам дека ќе биде хит, исто така и лидерство ќе промовираме, предлогот на господинот Ангјушев, да во термоелектраната Осломеј практично се замени со 250 мегаватни фотоволтаични фарми и наместо еден објект кој што мораме да го затвориме, како што се препораките од страна на Европската комисија, ние ќе влеземе во обновлив извор на енергија. Значи, овие сите предлози, кои што ги кажав, се дел од предлозите, ќе биде подржан и проект на со универзитетите, со нив ќе имаме посебна ваква средба, ќе биде достапен систем за предикција на аерозагадувањето за следните 3 до 5 дена, но мораме да работиме и на едукацијата. Министерството за образование и наука подготвува предлог за сликовница еко дете, моливите на секој првач ги доби ова година, а реков компанијата за најзелен бизнис ќе биде една од активностите што ќе правиме. Значи, ова е некој на брзина вовет што го кажав. Предлагам, мислам, спремни сме за предлози, се разбира, овие предлози денеска, кога ќе ги разработиме, што ги имате, врз база на буџетот што ќе го добие, што ќе го испланираме, се разбира ќе бидете повратно информирани на следна средба. Благодарам. Благодарам, заменик. Сеа зборот и го давам на градоначалникот на Скопје, господинот Шилегов, повелете. Добар ден од мене, здраво на сите. Се знаеме, се гледаме. И окей, мене ми е императив да во сите овие работи што ги работиме и знаете, некоја се гледате со мене, некоја со луѓето со кои што работат со мене и сме во некако во оваа битка што имаме, што јас имам проценето и декларативно секоја ќе кажувам дека е заедничка битка, обштествена битка. Не може да биде битка на институции. Таа се води низ институции, меѓутоа ако сите не влеземе во
во оваа битка едноставно немаме шанси да ја добиеме. И мислам дека кога го кажем ова, зборувам за промена на животните навики, промена на обществената свест и тука контрибутот го очекувам од сите, иначе идеме понаа поговорката иста мета, исто одстојање и нема да можеме да го добиеме конечниот ефект. Ке се потрудам да не бидам екстензивен за тоа што сакам да дадам можност барем ке дое Никола после да ме замени, доека сум јас тука да слушам делот вашите работи. Градот останува, со вас сме се работували и ќе остане отворен за соработка, затоа што мислам дека нема ништо лошо во тоа да земете идеја повеќе или да направите заедничка стратегија, особено кога се вакви жешки теми во прашање кои што не се политички теми, не треба бидат политички теми, станува збор за нашето здравје, на секој од нас поединечно, на нашите семејства, нашите граѓани, нашите сограѓани. За мене беше императив да започнеме со најголемиот контрибут, со решавање на проблемите, најголемиот контрибут во разгадувањето, особено во зимските месеци, тоа е затоплувањето на домовите. Токму заради тоа, како стратегија на градот, уште во текот на минатата година го воспоставивме градски енергетски системи, кои што полека-полека го доведовме ни со овие правни лавиринти кои што ги имаме, го доведовме во состојба да аплицира за носител на лиценца и јас очекувам дека после утрешната седница на Советот, која ќе доделиме и некои средства што се необходни во формалниот дел, веќе ќе имаме формална апликација на ГЕС со цел да некаде во ноември барем еден дел од мрежата почнеме полека да ја превземаме. Суштината е градот да биде креатор на енергетска политика, да може по основ на тие економски перформанси што ќе ги направи градски енергетски системи да нуди социјални пакети на социјално загрозени луѓе, затоа што го гледам целиот концепт комплементарно, во смисол субвенционирање на замена на печките на топло на тврдо гориво, да имаме онаму каде што не постојат технички можности за замена на печките како такви, а тоа е нешто што законот допрва ке се носи и ке започнеме веќе од оваа грејна сезона како влада преку општините и единствена локална самоуправа да го имплементираме, а онаму каде што имаме техничка можност за поврзување на граѓаните на топловодните мрежи како најефтини, најеколошки, по Скопје сите електрани ни се на топлани ни се на газ, да ги приклучиме граѓаните, односно да им дадеме пакети кои што едноставно ќе бидат атрактивни, имајќи во предвид дека во добар дел од луѓето кои што се излезени од топловодната мрежа имаат некако битна социјална загрозеност. И тоа е, да речам, сега предмет на анализа, затоа што јас сум свесен, веројатно сме сите свесни, дека тоа не можеме го направиме преку ден. Бевме пионери као град Скопје во субвенционирање на климауредите и некаде повеќе од 400 домови тоа го искористија, 400 наши сограѓани го направивме. И добро е што во изработка на законскиот текст, искусствата кои што ги имавме ние, кои што ги стекнавме во текот на оваа пролет, ќе бидат дел од законските решенија кои што ги работиме заедно со Министерството за заштита на животна средина. Ни се случи да вземеме дрисла назад, после 8 години битка, градот, Советот на град Скопје, една филигранска правна игранка што се случуваше, да донесе одлука да се поништи постапката за концесија. И сега некои проблеми што ги имаме со централен регистар, во упис околу такви работи, мислам дека ќе успееме да ги надминеме за да фактичката состојба на Дрисла како јавно предпријатие градот ја земе под своја, за да имаме целосна контрола, имајќи предвид дека имаме контраверзен концесионер во изминати 8 години. Кај што, да речам, и ти јавноста легитимно, нити да речам ние како институциите не можеме до крај да веруваме на податоците кои што ги добиваме како влезни податоци од Дрисла. Добро е што на наша иницијатива, на градот, уште некаде во текот на минатата година, на инсцелераторот за медицински отпад е заменет филтрот. Тоа беше, веројатно се сеќавате. Направивме сериозна реформа во инспекцијските служби во град Скопје, мислам дека се видливи. Сега јас сум субјективен заради институцијата, меѓутоа мислам дека во јавноста веќе се гледа присутност на градскиот инспекторат без оглед на малиот број да речам формалните пречки кои што ги имаме за регрутирање, да кажам, или вработување на нови инспектори. Овој подетален ангажман на инспекторатот придонесе да ги утроиме
казните кога што ги има изречено инспекторатот гледано номинално визави, да кажам, минатата година компарирано со 2019 и тоа е нешто што допрва, мислам дека ќе треба сериозно да го направиме, особено што веќе победовме како доаѓаме во сезоната, победовме и повеќе сменско работење за да го немаме она старото по 4,5 сум инспектор, после 4,5 не ме интересира, едноставно ангажманот на луѓето ќе направивме таква методологија и систем што ќе биде, што ќе биде достапен двапати вонредно, да речам, до сега во овој припремен период за сезона на загревање, на нагреење кое што е поекстремно кога е разгледувањето во прашање, извршивме два дополнителни надзора, надвор од редовните на сите 40 инсталации што се со бе лиценца се јурисдикција, односно надлежност на градот и онолку колку што можеме персонално, вршиме и во рамки на своите надлежности контрола на градилиштата, на неколку сериозни, да кажам, точки перманентно се врши и казнење, инспектирање и мијење на улиците, затоа што на неколку прекопи што ги имавме и кај Лимак, и кај Саен, да речам, имаме изречено сериозни санкции и се обедуваме таа битка полека-полека институционално да ја добиеме, со тоа што најавувам дека ќе имаме секојдневна контрола на градилиштата во периодот од октомври до февруари како период кој што е најбожижа кога е аерозагадувањето. На ниво на градоначалници е договорено на овој форум, тоа можам да го кажам, ќе го презентираме на јавноста. На ниво на градоначалници на град Скопје зборувам. Веќе во текот на наредната недела или почетокот на октомври ќе видиме термински, ќе биде подпишан договор за меѓуопштинска соработка помеѓу градот и единицата на локална самоуправа внатре во градот, со што инспекторите од општините ќе ги добијат ингеренциите што ги имаат градските и секој и во територијална смисла, да речам, инспектори од Ѓорче ќе можат да одат во аеродром. Така ќе го зголемиме, да речам, капацитетот, за тоа што ќе ги ставиме сите и на подедна координација и со јурисдикција, со можностот, и ни се случува, ќе кажам, градоначалникот на Бутел има еден интересен настан, има улица што ги дели општина Бутел, општина Гази Баба, и камион со шут, инспектори од Бутел одат позади него и овој го истура шутот од десна страна бидејќи од лева Бутел и му вика: не смеш да ме казниш. Лудоста на нашиот систем е таква, јас секој зборам отворено, извинете на изразот, но тоа е така. За да ги спречиме таков тип на работи, ќе дадеме областување на сите општински инспектори и градски да можат да ги вршат своите надлежности на територија на целиот град Скопје, што мислам дека како потенцијал сериозно ќе го зголемиме. Знаете дека воведовме бесплатна овај кампања за бесплатно подигање на стрништата, нешто што го нема до сега, почиња да дава некои ефекти. За жал, многу тешко пласираш добра вест во нашето општество. Јас лично не сум задоволен на тоа каква поддршка, да речам, добивме за оваа идеја што е во принцип добра. И добро е што со надзорите што ги правиме, дроновските надзори, успеавме и да лоцираме и казниме луѓе кои што палеа стрништа. И мислам дека барем тој го спонзориравме тој видеоклип свесно како институција, како град, со цел да го направиме подостапен за да луѓето сфатат дека е неисплатливо да влезеш во една таква битка со институциите, а тој потенцијал, кажав, институционален веќе концептот ќе започне од оваа грејна сезона да функционира, сериозно го зголемуваме на ниво на општини. Другата недела доаѓа представникот на МАН, ќе го подпишеме договорот официјално, некаде околу 34 автобуси еколошки се, меѓутоа очекувам и во она што јас го презентирав неколку пати во јавноста, полека го завршуваме финансиската конструкција со владата на тотално нов јавен транспортен систем во нашиот град, кој што е, мислам дека ќе го прероди начинот на транспорт на луѓе, а нам ќе ни даде можност после да ги креираме политиките, она што го најави в пешачка зона во центар, дестимулирање на сообраќајот со зголемување на цени на паркинг и таков тип на активности, затоа што не можете тоа да го барате сега кога не сте понудиле соодветна алтернатива, тоа е нека сме некаде на крај. Некако концептот е готов, градот го презентира до владата, владата треба сега да ги обезбеди финансиските средства, веќе за жал ограничени се можностите кои што ние како град ги имаме.
Со велосипедизмот мислам дека видливо е веќе напредокот што го има направено градот во изминативе две години, ослободувањето на јавни површини што низ центар по Мал Ринг беа познати како места каде што се паркираат коли, на сакате на Максим Гуркенаму кај Тинекс, е сега го работиме делот Карши Соборна црква кај мисла што беше порано сега за жал е казино. Да речам, Министерство за правда, веројатно се сеќавате како беше невозможно тука да поминеш по главната улица, значи тој простор полека го освојуваме како институција, го враќаме таму кај што треба биде, таму не е место за коли, тоа е место за сообраќај на граѓаните. Вложуваме во зеленилото, сериозно, го отворивме Ибни Пајко, парк во Мал Ринг, без оглед што, да речам, имаме може би малку ограничување ради Вардар, меѓутоа тоа е дел од малиот Ринг во Скопје, што субституираме директно од земено зеленило во микролокација, наречена Мал Ринг, што беше од земено заради Скопје 2014. Зелениот кров е исто тука некаде при крај, веќе го привршуваме, го завршуваме. Другата недела го започнуваме уредувањето на партерниот излез од градски трговски центар кон Порта Македонија со дрвореди кој што ќе биде. Значи, пак враќаме внатре во самото срце на градот определено зеленило и во најавата во концептот што го имаме за центарот на Скопје пешачка зона, меѓу другото предвидуваме зголемување на паркот Жена Борец, враќање на нај парк што го загубивме кај стара железничка, па да го префрлиме на другиот ќошк во микролокација, бидејќи таа зграда градот ќе треба да ја купи по реализација на тој проект. Така што мислам дека превземаме онолку колку што во моментов можеме да превземеме работи. Соработката, да речам, со невладениот сектор, особено на точак, ние од голема корист и баш и затоа овој тип на соработки ни е ок. Со цел да изнајдеме заеднички. Ние се бавиме институционално со се, меѓутоа мислам дека вие како луѓе што имате познавања од субматерија, затоа што тоа вие како примарен интерес на активности, можете многу да ни помогнете во креирање и во создавање на нови политики. Првпат имаме зелен катастар во Скопје. Првата фаза е целосно завршена, имаме евиденција на повеќе од 65.000 зеленила како такви, работиме втората фаза и веќе го следиме состојбата на дневна основа, особено на тие 65.000 кои што се над 65.000 зеленила кои што се евидентирани во прва фаза, сега влегуваме полека, втората фаза отприлика две години ќе трае, бидејќи треба да навлези во, да речам, по широки делови, ова се однесува исклучиво на јавните површини што беа директно под градот Скопје. Над 300 дрва ослободивме. Нека јам почетокот на оваа година, знаете дека со Шумарски факултет подпишавме на меморандум за соработка, за ослободување на заробените дрва што со неконтролираните градежни активности во изминатата деценија биле превземани. Мапирани беа во тој дел околу 800 дрва. Ние као град, да речам, она што се градски дрва, се условно, во административна смисла го кажувам, е скоро целосно завршено, помогнавме на обштините и добро е да се каже дека некаде над една третина или околу една третина од Упорската за неполна половина година, да речеме, е завршена. Тоа ќе го продолжим, очекувам дека едната година веќе нема да зборуваме на темата на заробени дрва. Чистиме оджаци, така рече, бесплатно субвенционираме. Свесни сте вие колку е тоа многу значено. За прв пат тоа го воведовме во градот како пракса. При тоа обучивме луѓе на кои што им дадовме стартап бизнес, бидејќи очекувам дека ќе се воведе и законска обврска за чистење на оджаците најмалку два пати годишно. Меѓутоа, мора како институција да ја спремиме инфраструктурата човечка, за да кога ќе задолжите некого да понудите на граѓаните алтернатива да може. Имавме само два регистрирани оджачари во Скопје лани. Сега сме веќе, мислам, 16 нови, отприлике, со двата курса што ги завршивме и полека-полека го зголемуваме тој број. Го уведовме дронот како ефективно средство, ефикасно средство. За мене и податок и тука би привршил да не многу должам, буџетот за 2019 директно за животна средина. Бидејќи се е животна средина. Сите буџетски средства што ги трошиме, јас ги подразбирам дека се средства кои што вака или онака завршуваат во животната средина, и тоа директно за ставката животна средина, имаме 186,2 милиони денари буџетски ставки специјално за ставка животна средина.
тоа е зголемување за 30% во однос на 2018, и она што да речам, јас сум го обштил со јавноста и со вас, и во текот на кампања кој исполнивме, тоа е некаде 3,5% од купниот буџет на град Скопје како институција, завршува директно во средствата за животна средина. Ке сакам да чујам и кога јас ке треба веројатно да заминам после тоа, Никола е тука, се познавате со него, да ги евидентира сите работи кои што ги имате. Отворени сме, достапни сме да разменуваме мислења, да разменуваме искуства. Овој однос мора и едноставно не постои друг начин, освен да биде партнерски однос помеѓу нас како институција и вас како повеќе загрижени од другите обични граѓани за животната средина. Така што ви благодарам на сите што и досега со политиките кои што ги имавме, заеднички утврдување, сте дадовте придонес да можеме колку толку да кажеме дека градот ете предначи во некои од работите што мислам дека институционално ќе треба да подобриме. Моето мислење е дека треба ова е последно. Многу од работите за кои што сега викаме немаме ингеренции, де факто ги немаме, ќе бидат надминати со новиот закон за комунална или општинска полиција. Градот го изготви тој текст, доставен е до владата, работиме на процесите на децентрализација. Очекувам дека ќе се создаде законска можност во текот на наредната година да почнеме со основање на таа нова градска институција, која што во себе како ингеренција ќе ги има сите ингеренции што ги немаат сега. Редари, комунални инспектори, не знам овој, не знам оној, тогаш едноставно ќе имаме еден орган кој што ќе може фронтално, со кој што ќе можеме фронтално да влеземе во коштет со сите овие работи. Хвала ви многу. Благодарам и на вас. Па сега ја молам Ана Чолович Лешковска да добие збор. Благодарам. За денешното излагање, јас малку побарав инспирација од едно испитување на јавно мнение кое го правевме минатата година на репрезентативен примерок на граѓаните на Република Македонија, со тоа што прашувавме голема, да кажам, широка плејада на прашања, меѓу другото фокусот ни беше ставен на квалитетот на воздухот и управувањето со отпадот како две, да кажам, погорливи теми во Македонија. Па сега би сакала само чисто да ги прокоментирам оние одговори кои имаат некаква врска со тоа што го зборува и моите предходници, но и се од главно значење за проблематиката на квалитетот на воздухот. За жал не ги спремив во електронска форма, заборавив дека тука има можност за презентација, мислев во другата сала ќе бидеме. Чисто колку илустративно, кога сме ги прашале граѓаните каде сметаат дека се главните надлежности во справувањето со квалитетот на воздухот, скоро 60% сметаат дека ингеренциите лежат во општината. А најмал интересно е што половина од граѓаните мислат дека е владата таа која е одговорна, а најмал процент сметаат дека е Министерството за животна средина и просторно планирање. Интересно, бидејќи најверојатно сметаат дека општината е онаа прва која треба да се справува со локалните проблеми, а локален проблем е на вистина кога излезете на улица и ви мириса на загадено или имате чад, така што најверојатно ова е некоја интерпретација наша и не е многу различно од вистината, бидејќи општините исто така и законски имаат обврска да подготват планови за управување со квалитетот на воздухот. И сега кога станува збор за мерките, колку од граѓаните сметале дека мерките даваат со плод или вродуваат со плод или колку се соодветни. Поразително е, бидејќи повеќе од 50%, вклучително и оние кои не знаат или мислат дека не се спроведуваат мерки, не се задоволни од мерките кои се спроведуваат во делот на управување со квалитет на воздух. И ова, за да го искоментирам, сакам чисто да се поврзам на оно што го каже и градоначалникот. Информациите тешко стигаат најверојатно до луѓето, имајќи предвид дека повеќе од 65% сметаат дека не се дека во медиумите во Македонија не се доволно застапени прашањата од аспект на животна средина, имајќи предвид исто така дека скоро пола од населението главните информации ги добива преку телевизија. Значи ако не се појавите на телевизија како да не се случило, што очигледно е и
проблемот. Заедно телевизијата и социјалните медиуми се отприлике околу 70%, но неминувно е поголема бројка на оние кои се информираат преку телевизија. Така што една препорака дека апсолутно за она што се случува во од аспект на мерки или иницијативи треба да се појави на телевизија во медиумите. Еве исто и денеска излезе информацијата на градот Скопје за нивната кампања пешачиме со вас, ми се чини дека се вика хаштагот, Сабајле го видов. Тоа, например, би требало да на телевизија, да го трансформираме Скопје во град за пешачење, бидејќи сите наши движења во градот се околу 2 километри и од тука би требало сите да пешачиме. Но за да тоа се случи, нас ни треба исто така пешачка инфраструктура. Не можеме да газиме преку колите, не можеме да се движиме на непристапни места или на темни места. Баш размислував како да стигнам пешки до МВРО центар и си реков не е паметно навечер да се движам таму, зашто не знам кај ќе се испособиням. Значи, треба да се креираат пешачка инфраструктура. Лондон има многу убава стратегија за пешачење и сакав чисто колку да дадам една позитивна мерка која може да се развива. И Скопје може треба да се направи една стратегија за пешачење, бидејќи повеќе од таму колку беа повеќе од 60 или 70% од обраќањата во градот се испод 2 километри, што значи кола апсолутно не ни треба. Испод 3,5, добро. Сепак е голема бројката на мали расстојанија во кои се движиме. И плюс сме равни, нели? Не мора да одите нагоре-надоле. Е сега кога станува збор, да, одговорноста во институциите лежи, но граѓаните исто така, дури 60% од нив смета дека можат да влијаат за чиста и здрава животна средина. Значи, многу е голем процентот на луѓето кои смета дека и самите се одговорни за тоа, што е многу позитивно. И од меѓу другите прашања, имавме и прашања, например, дали би сакале да направат некаква акција и велат ако сме повикани, мислам дека дури 60% од луѓето сакаат да засадат дрво или да направат нешто позитивно и нешто конкретно во делот на замената на топлинските, за начинот на топлење или вистинска промена во својот собствен дом. Многу е добар овој графикон кој вели дека само 15% не сакаат да преземат никакви мерки, значи добро им е како што им е, но за разлика од нив, 10% веќе имаат ставено сончеви колектори, што е исто доста убава бројка. И кога ќе ги соберам заедно, оние кои би земале кредит со ниска каматна стапка, оние кои би имплементирале мерка ако финансиската помош е целосна, и оние кои би имплементирале мерки доколку имаат еднократна делумна финансиска помош, стигнуваме над 70% од населението. Што значи дека сите се волни да направат нешто, некоја промена, и мислам дека свесноста веќе е доста дојдена на високо ниво, да граѓаните на вистина знаат дека промената на начинот на живот е неминовна во делот на затоплувањето и дека како и да се затоплуваат во моментот, сигурно има подобар начин, особено ако користат цврсти горива, не е пожелно и за нивното здравје. Имавме една анкета од куќа, во енергетски сиромашни семејства, каде што условите за живот им се навистина страшни и е нешто што ние, можеби кои живееме во подстаклено звоно, не сме во можност да ги видиме тие работи, бидејќи те и не излегуваат ни на телевизија, нормално. Тие работи некако се треба да се предмет и ние долго време, веќе мислам 2 години, разговараме за тоа дека енергетски сиромашните семејства треба да бидат фокус, бидејќи тие се оние на кои најмногу им треба нашата поддршка. И сега кога станува збор воопшто за поддршката, слушавме многу за субвенции, за инвертори, за тротинети, за точаци, за што и се не. Прашањето е сега колку ние сметаме дека треба ова да продолжи, до кога ќе субвенционираме. Ова го прашувам од 2 причини. Едната причина е што дали треба луѓето да ги навикнеме дека државата ќе помогне за се. Дали треба ние да развиеме свесност дека па јас не можам да си ја сменам печката, чекам општината да ми даде. Значи тоа не е нормално според нас. И воедно станува збор за јавни пари. Станува збор за средства кои се од буџет, средства освен овие од профитот на електрани на Северна Македонија, ме за тоа ќе кажам исто така. Станува прашање на јавни средства кои јас би сакала да ги видам да се вложат во јавниот простор.
сакам да, ете, да се трансформираме во велоград, да се трансформираме во пешачки град, да се трансформираме во смарт град. Град каде што сијалиците ќе се палат кога ќе поминат и нема да бидат зависни од енергетскиот систем. Град каде што системот на водоснабдување исто така ќе биде трансформиран во паметен систем. Значи има многу што треба да се вложи и дали овие јавни пари треба да ги даваме вечно преку субвенции или ќе има еден момент кога ќе кажеме стоп до тука и од сега натаму ги вложуваме во нешто друго. Ова чисто како прашање за дискусија, бидејќи не сакам да се перцепира, за ние како граѓански сектор го гледаме ова, да, добро во некој период делува, ама после тоа дали е ова исто така некој начин на купување гласови. Ова исто морам да го прашам, затоа што нели, сепак станува збор за голем број на субвенции кои ќе се доделуваат и станува збор за многу голем број на семејства кои ќе добијат поддршка на долг рок. И кога станува збор за јавните пари, тука воедно електрани на Северна Македонија или поранешно ЕЛЕМ, средствата кои сега ќе се доделуваат за инверторите се всушност средства кои доаѓаат од нив. Чисто информативно или не знам колку сте запознаени, ама РЕК Битола е управувано од електрани на Македонија и според мене првата локација каде што ЕЛЕМ треба да одлучи да даде поддршка е Битола, затоа што Битола, луѓето во Битола се разболуваат или ги имаат последиците од аерозагадувањето поради работењето на РЕК Битола. Придобивката имаме сите добиваме струја, а тие ги добиваат леукемијата и ракот. Е сега, ние долго време разговаравме на таа тема и во граѓанскиот сектор и на националните средби и зборувавме дека во Битола навистина треба многу повеќе да се превземе како одговорност. Значи, може до сега градот навистина да го трансформираат во зелен град и да се вложи многу повеќе во споставување на јавен превоз за градот, барем тоа како јавно добро. Средствата може да отидат и за јавни и за автобуси, нели за граѓаните на Битола. Но тоа како исто прашање на дискусија. Кога станува збор за плановите за иднина, спомна градоначалникот, јас би сакала да напоменам дека е неверојатно важно да казните и контролата и мониторингот да бидат многу построги во иднина, од аспект дека законот на вистина мора да важи за сите подеднакво и секој мора да биде казнет, имајќи предвид дека на вистина не се почитува законот, нити оперативните програми, нити мерките, има индустрии кои апсолутно не ги почитуваат. Така што тука мора да се покаже пример и да се направи еден систем каде што без оглед на се, оние кои го прекршуваат законот ќе бидат казнети, и со тоа да се постави еден стандард во индустријата. Индустријата е еден од секторите кои малку беше опфатена во предходниот план и очекуваме многу повеќе да се опфати во наредната година. И уште едно нешто на крај што сакам да го спомнам е во однос на секторите, подеднакво фокус на сите сектори. Значи, да, сметаме дека проблемот со загревањето во домакинствата е голем, но исто така голем е проблем и со обраќајот, голем проблем е и управувањето со отпадот, индустријата, градежништвото. Кога станува збор за отпадот, не сме свесни дали се случи некаква забрана за увоз на стари гуми или дали има одредени други забрани на увоз на било каков друг отпад кој може да се спали во државата. Или дали се направени некакви измени во индустријата, да речеме Усје зборуваше дека сака да направи измени, да го замени коксот со употреба на лушпи од растенија, значи нешто различно, да речеме како систем. Дали е тоа направено? Значи некакви такви мерки кои исто така ќе придонесат многу за елиминирање на фосилните горива, за елиминирање на штетните материи, отпадни материи и така натаму и за подобрување на квалитетот. И во делот на возилата исто така има Министерство за економија објави редица субвенции со кои субвенции за жал многу малку коли сепак ќе се опфатат за замената на горивото или за замена старо за ново или купување на електрично возило, но прашањето е дали конечно и кога точно ќе го видиме зонирањето на терен, кое не треба да се случи само во Скопје, треба да се случи најверојатно во другите градови кои си го имаат истиот проблем и каде што собракеот можеби многу повеќе влие во соодносот на
причинители на разагадување од колку домакинствата. Така што тоа е нешто што би го апелирала дека сепак во наредната програма мора да имаме хоризонтално опфаќање на прашањето, односно третирање исто така и на другите сектори, не исклучиво главен фокус во делот на домакинствата. И секако ние и во работата на интерсекторската дадовме предлог за една поширока јавна кампања која ќе се случува на територија на цела држава, затоа што мислам дека од свесноста на граѓаните и влијанијата на сите тие штетни материи врз нивното здравје, ќе успееме да малку да придвижиме јавноста и сепак секој кога ќе направи измена во собствениот дом и во собствениот начин на живење, тоа ќе има придонес за сите на подолг рок. Ви благодарам.